Дури 88 на 100 од фирмите во земјава сметаат дека има корупција во јавните набавки, покажува последниот извештај на Центарот за граѓански комуникации за периодот јули-декември 2017 година. Следени се набавките во кои учествувале анкетираните 210 фирми. Извештајот детектира слични состојби како и предходните. Така, лани биле склучени 496 договори за јавни набавки во 4 очи вредни 29 милиони евра. Од нив дури 12 милиони, односно 42 на 100, им припаѓаат само на две институции – Министерството за образование и Електрани на Македонија. Во извештајот се констатира дека фирми чекаат просечно по 6 месеци и 21 ден за да ги добијат парите за завршената работа. Пред две години просекот изнесувал 8 месеци, а лани 6 месеци. Дури 95% од фирмите сметаат дека на е-аукциите се постигнуваат нереално ниски цени и се занемарува квалитетот на набавките во однос на нивната цена. Според анкетата, доминантен дел од фирмите се изјаснила дека во тендерите на кои учествувала, почесто или поредко сведочеле на непочитување на Законот за јавни набавки. Лани фирмите доставиле 507 жалби до Државната комисија за жалби по јавните набавки, што представува намалување за околу 9%. Дури 96% од испитаните фирми никогаш или ретко се жалат на тендерите во кои што учествуваат, главно поради високиот надомест за трошоците во жалбената постапка, како и поради недовербата кон комисијата, се наведува во извештајот. Од Центарот за граѓански комуникации вела дека забележано е рекордно ниско ниво на јавните набавки во 2017 година. Така вредноста на договорите склучени лани изнесуваат 624 милиони евра наспроти 962 милиони евра во 2016 година. А на годишно ниво, 24% тендерските постапки се поништени, што е рекордно ниво од 2013 наваму.